Синоќа во јавната општинска установа библиотека Искра се одржа првата, односно промотивната работилница, на која психолог Радмила Манчевска зборуваше за менаџирање со емоциите и нивна контрола. Главна цел на работилниците е унапредување на менталното здравје на населението. Оваа работилница Self Control или менаџирање со емоции е наменета за сите оние кои што сакаат искуствено да научат малку повеќе во однос на емоционалните доживувања, во однос на емоционалните реакции и нивната контрола. Контролата или емоционалната самоконтрола е една од најнасушните потреби во денешно време, затоа што сведоци сме на голем број пореметувања поврзани со психички растројства, кои што се поврзани со неадекватно менаџирање со емоции, односно неадекватно изразување на и реагирање на одредени ситуации, кои што условува јавување на одредени конфликтни доживувања. Оваа работилница е промотивна работилница, инаку понатаму продолжуваме со циклус на работилници кои што ќе продолжат до мај месец и се отворени за сите оние кои што, кажав, сакаат малку повеќе да ги истражат сопствените емоции, да научат одредени техники на контрола и одредени техники на соодветно менаџирање и реагирање во одредени ситуации. Работилниците ќе се одвиваат етапно, а на нив може да присуствуваат сите оние кои сакаат да научат одредени техники на контрола и соодветно менаџирање во одредени ситуации, и истите ќе траат до месец мај годинава.